Почитувани, владата на ВМРО-ДПМНЕ потпиша договор за ново задолжување од 6 милијарди евра. А јавноста сѐ уште нема добиено ниту една конкретна информација за содржината и обврските кои произлегуваат од овој договор. Нема одговори за тоа кои се условите, колкава е каматата, на колку години ќе се враќа овој кредит и колку тоа ќе ги чини граѓаните на самиот крај. Сѐ што слушаме се паушални изјави без никакви детали. Дополнително се отвара уште еден аспект. Во краткото интервју за британската телевизија Sky News, кое беше објавено од медиумите, премиерот Мицковски избегна да одговори на конкретното прашање, а тоа е следново: дали дел од стратешкото партнерство со Обединетото кралство вклучува и можност Македонија да прифаќа мигранти? Токму ова прашање го поставуваме пред неколку дена и владата молчи. Сега, кога веќе британските медиуми и политичари зборуваат за широката соработка во делот на миграцијата, молкот станува аларм. Затоа денес јавно пред граѓаните ја прашуваме владата: дали сте подготвени во иднина да прифатите мигранти во Македонија во зона за сместување? Дали договорот, каков што е, остава простор дека за ова може да се разговара во блиска иднина? Дали можете експлицитно и јасно да потврдите дека ниту сега, ниту во иднина Македонија нема да разговара за некаков политички ангажман? Македонските граѓани имаат право да знаат, ги заслужуваат бараните одговори. Заслужуваат транспарентност. СДСМ не води евтина политика. СДСМ поставува вистински прашања. Прашања кои се од интерес за безбедноста, за достоинството и за иднината на нашата држава. Ако владата нема што да крие, нека одговори јасно и јавно и веднаш. Благодарам.